Во Кочани во тек е протестот за трагедијата во која загинаа 59 лица, а над 150 се повредени. Граѓаните во меѓувреме од градскиот плоштад се префрлија и пред општината. Во Кочани е Мирјана Мирчовска-Јовановиќ. Мими, очигледно оставката на градоначалникот Папазов не го смири револтот на жителите. Каде се наоѓате во моментов и што се случува на протестот? Да, Бубе, во моментот ние сме пред полициската станица, каде што продолжи протестот на граѓаните од Кочани. Во моментот може само да ги слушате сите оние пораки и ескалирања, каде што бараат некои од надлежните овдека во Кочани да излезат и да кажат зошто со години се толерирала една неправда, а нивни соученици и граѓани загинаа во несреќата. Протестот започна од плоштадот, каде што продолжи понатака и пред општината и заврши овде пред полицијата. Овдека на вистина може да кажеме дека револтот е најголема, излегоа и дел од вработените од полициската станица да кажат дека сакаат да разговараат и дека треба да почекаат правдата да дојде на свое. Инаку ние денеска додека бевме на плоштадот разговаравме со граѓаните кои не можеа да веруваат дека ова им се случило, а на прашањето за оставката на градоначалникот кажа дека не е доволно, дека тој не собрал ни храброст да ги погледне во очи на граѓаните и да им се обрати за големата трагедија. Да ги слушаме тука изјавите. 90% од починатите лица се мои бивши колеги, мои блиски пријатели, така да останува само да се помолиме за починатите и пред се за тие што се тешко ранети и болни во болниците, дека ќе закрепнат сите млади и сите луѓе што се селат од оваа држава не е само поради парите, туку е поради вакви болни, страшни и хорорски случувања. Градоначалникот даде оставка, но не се обрати до вас, ниту до македонската јавност. Како го коментирате тоа? Па мислам дека во оваа ситуација неговото обраќање дека е важно точно, но никој не е засегнат од неговото обраќање, бидејќи овие жртви и овие фамилии кои се во болка и во тага, во моментот е потребно само Божја помош. Сите ги познаваме нашите сограѓани што починаа, што настрадаа на таа несреќа. Претходно да имаше реакции за системот да се замени, значи немаше да дојде до таа случка. Како е коментирате оставката на градоначалникот? Значи не е само да се даде оставка, треба да се тражи правдата, одговорноста. Не со една оставка обична не може ништо да се реши. Значи во моментот можеме само да кажеме дека денеска разговаравме и со многу други и оние што на вистина ја преживеале тешката ноќ во дискотеката и успеале да се спасат и им помагале на нивните другари. Да ја слушнаме тука изјавата. Гледав да излезам најбрзо што можам. Јас бев блиску до бината. Веднаш почнаа да се бутаат сите и многу не може да излезат бидејќи што беа уште поблиску до бината. Јас гледав да излезам најбрзо што можам. Многу моите пријатели настрада и многу ме е жал за нив. Пожарот брзо прерасна. Ние не мислевме дека ќе биде толку сериозно, но навистина многу деца настрада. Ти имаше ли некои здравствени последици? Не. За среќа немав ништо. Добра сум, но многу моите пријатели настрада. Која година си, колку години, дали си ученик? Јас сум 18 години, сега завршувам средно. Така. Дали од твојот клас има загинати деца што заедно требаше да бидете на матура? Да, една моја школска. А од другите класови? А од другите класови се уште не сум известена, ама за сега не. Слушнавме револтот на жителите на Кочани. Градоначалникот досега јавно не се појави. Дали се знае дали ќе има можеби некаква средба со граѓаните?
За сега нема никаква потврда дали градоначалникот воопшто ќе се појави овдека пред граѓаните. Може да кажеме дека има голем револт, еве можете и самата атмосфера, мојот колега снимателот Блажевски да ја пренесе. Навистина Повелете вие. Револтиране. Повелете, да, господио, повелете. Која е вашата пора? Сниме. Шо пишува тука, сакам да ви прочиташ. Прочитай шо пишува тука. Читай! Што барате? Што барате пред полицијата? Не можам да ви го дадам микрофон. Бараме некој одговорен да дојде да ја преземе одговорноста. Ние не се тргаме од тука додека некој не дојде да си ја земе одговорноста. Така ли, момци? Така е. Ќе бараме одговорност. Зашо нема никој? Господи, зашо нема никој? Градоначалник? Не. А каде е градоначалник? Бичка! Министри, каде се сега министрите? Каде са? Ги нема. Сега никој нема. А кога треба да се земат пари од корупција, сите са тука. А дадено отказ сега. Дадено отказ, а? Да, оставка сега. Зашо оставка? Слушајте го народо малку. Сакаме да се слушате гласот на народот. Зашо е се корумпирано? Зашо? Правда! Сакаме! Правда! Сакаме! Правда! Сакаме! Правда! Сакаме! Правда! Сакаме! Правда! Јас ќе замолам некој од министрите, некој одговорен што ги застане пред нас и ќе се ја земе одговорноста. Ќе ни каже зашо 20 години упусте одел инспекција? Зашо? Ово е се корумпирано. Се е корумпирано. Цел свет нека знае дека од Македонија по-корумпирана држава нема. Нема. Бубе, ги слушнавме сите одовдека пораки и цело она незадоволство. Ние остануваме и во Кочани, за овдека исто така е најавена и пресконференција.